sunt alea semnalii la vodu. Tată, voda m-a volat cu plac. Ако са волат, гидростатички, ано. А ја тераскеш положи и ту тенто, може тоа бич папир, јас сум тераска била така и нешто. Аки плак терас поса био цел, атмосфера. Гидростатички, вода, лево, вода, але воду. Гидростатички, вода, вода. Не види, кто власне за воду, жема цинишја. Кто власне за взуви, ама цинишји. А кто власне за суровна, ке? Може бити. Ако то може бити. Соровна е тоа. Не е соровна. Вздух е моцнејши. Вздух е моцнејши. Вздух е моцнејши, а го тискање пушта. Але.